Почитувани колеги советници, почитувана јавност, врз основа на член 47 од Статутот на општина Битола, службен гласник на општина Битола, свикувам седница на Комисијата за спорт, млади и рекреација на Советот на општина Битола на ден 25.2.2026 година, среда, со почеток во 9:30 часот, со предлог на следниот дневен ред. Точка број 1. Јавен повик за доделување на средства од буџетот на општина Битола на спортски клубови, спортски здруженија и спортисти за 2026 година. За оваа седница ние само оваа точка на дневниот ред да изгласаме, дали сме согласни со овој дневен ред. Дневниот ред е изгласан едногласно. За точка број 1, јавен повик за доделување на средства од буџетот на општина Битола на спортски клубови, спортски здруженија и спортисти за 2026 година, го молам известителот од општина Битола да се произјасни за точката. Добар ден на сите. Овој јавен повик, значи, традиционално се распишува согласно програмата за спорт и млади секоја година. Значи, јавниот повик, имаат право на учество сите спортски клубови, спортски здруженија, спортисти во сениорски и младински категории, како и други физички и правни лица од областа на спортот, чие што седиште, односно живеалиште на територијата на општина Битола. Услови кои што треба да ги исполнуваат овие претходно наведени здруженија и индивидуални спортисти се, е да го поттикнуваат и унапредуваат соодветниот спорт, да го популаризираат масовниот спорт и опфатот на што повеќе млади во населеното место, да ја реализираат програмата за развој на спорт, да организираат и спроведуваат систем на натпревари во одредени спортови категории, да се грижат за унапредување на стручната работа и усовршување на стручните кадри во спортот, да поттикнуваат постигнување на врвни резултати, да се грижат за унапредување на младите категории, да учествуваат во национални спортски федерации, да се натпреваруваат од највисок ранг на домашни спортски првенства и своите активности и програми да ги реализираат на подрачјето на општина Битола. Како составен дел на овој јавен повик се и два образци. Првиот е образец за побарување на финансиски средства, а вториот е образец за извештај кој се доставува за претходната година, за добиените средства од претходната 2025 година. Вкупно, овој јавен повик, односно средствата кои што се доделуваат, се во износ од 3 милиони денари, од кои 2 милиони денари се за спортски клубови и здруженија и милион денари за индивидуални спортисти. Јавниот повик ќе биде отворен 15 дена, започнувајќи од денес, значи заклучно со 11 март 2026 година. Како и секоја година, средствата, односно добиените апликации, се разгледуваат од страна на Комисијата за спорт и млади и Комисијата за финансии. Ти благодарам. Дали некој бара збор за оваа точка? Никој не бара збор. Точката под број 1, јавен повик за доделување на средства од буџетот на општина Битола на спортски клубови, спортски здруженија и спортисти за 2026 година, ја ставам на гласање. Ве молам да се изјасниме. Со пет гласа за, точката е усвоена. Со оваа точка, дневниот ред е исцрпен. Ви благодарам на сите за присуството.